Господја, што мислите за новите кадровски решенија во владата? На што конкретно мислите? Па вице-премиерот груби се подновил со два советника, едниот е главна фаца во навијачката група Шверцери, а другиот е пејач. Значи за се крива Бугарија. Неќам да се вакцинирам со бугарски вакцини. Они ни се правеа браќа, ни се правеа пријатели, почнаа да ни продаваат пувки, ама не, да умрам не се вакцинирам со бугарски вакцини. Не ве прашав за Бугарија. Слушај, и знаеш што друго читам по вестници, дека Србија и Хрватска ќе почнат со вакцинирање од сега, а ние дури до март ќе чекаме. Абе ова е дну дна, јас да ти кажам. И од кај да знам кој ќе ме вакцинират со тие бугарски вакцини, внатре дека нема да ми стават некој чип и утре дента да се разбудам како бугарка. Абе шанси нема да се вакцинирам со бугарски вакцини. Шанси нема, е така да знам. Прашањето беше за груби. Бугарски вакцини никако, никако. Добро, благодарам. Девојче, извинете, едно типче на сред плоштад си помина со Бентлито, за малце ќе сгазеше и луѓе, а го казнија само со 45 евра. Епа, да, ако плати во рокот целом дена, мислам треба и да му ја преполават казната на 22,5 евра. Пример мене, пак ми ја крена колата, си платив многу поише. Ама Бентли си е Бентли, а Рачинова си е Рачинова. Тоа е. Благодарам. Дечко, добар ден. Снимате, а? Да. Дали може нешто да поречам за вашите почитувани гледателки и гледатели? Слово, најде, кажете. Почитувани, ви го честитам 22. декември, денот на Југословенската народна армија, ЈНА. Господине, денеска е 26. декември. Нема врска тоа. Значи, ЈНА, тоа беше една армија. А тоа беше една држава, СФРЈ, што се викаше. Јас сум бил во армија во Задар, 85-86 година. 13 месеци јас немам дојдено овдека во Скопје. Штитевме поредок, штитевме држава. Се колевме во Тито, ако требаше... Добро, што сте штителе вие, бе? Што сте штителе? Нема ни армија, ни држава, отиде све тоа, нема више. Дечко, немај така ти ја збориш, бе. Ти знаеш и шо беше тоа, тоа беше систем, бе. Ја сум сега на местото на Радмила Шекеринска, јас сите вас, младите, би ме пратил во војска. Вие сте многу пекмези, многу сте лигави као млади, бе. А ние сме биле арслани, бе, за Југославија. Дечко, може да кажам. Јас сум за легализација на марихуаната, ме разреш? И една ексклузивна вест за вашата телевизија. До април ќе се реши проблемот во овој со бугарите што ги имаме и послем Зоки ќе распише предвремени избори заедно со локалните избори и ќе победи на нив и ќе освои чист 4-годишен мандат. Ајде! Живи мајка ти кажам, живи мајка ти кажам, проблемот со Бугарија е решен таму април месец. Вие двајца баш убаво сте се развеселиле, гледам. Слушај да те прашам на работа. Дали ти знаеш што е тоа Виагра? Не знам, ајде просветлете ме, кажете. Тоа ти е метак за стар пиштолј, бе, брат. Има нешто чудно во македонскиот воздух од што сите полудуваме. Работава неординарно, а обштеството ни е кварно. Течки! Дај бе еден дим, еј, чекај, остај малце за мене, жити све. Малце ти бе, малце. Абе, малце само, малце. Прво у војска да одиш, ајде се, бегај. Шо има врска војската со дај